Мудрост Соломонова, прва глава. Сакајте ја правдата, судии земни. Со праведни мисли мислете на Господ, барајте го со душевната чистота на своето срце. Него го наоѓаат оние што не го искушуваат, не им се јавува тој на оние што не веруваат во него. Зашто лажните умувања оддалечуваат од Бога, а искушувањето на неговата сила ги посрамува безумниците. Во лукава душа мудрост нема да влезе и нема да престојува во тело што му робува на гревот. Зашто светиот дух на мудроста бега од лукавството, се отстранува од неразумни умувања и се засрамува од неправдата што се приближува. Човеколюбивиот дух е мудрост. Нема да го остави неказнет оној што богохулствува со својата уста. Зашто Бог е сведок на неговите внатрешни чувства, вистински надзорник на неговото срце и слушател на неговиот јазик. Духот на Господ ја исполнува целата вселена и, бидејќи обзема се, го знае секој збор. Затоа ниту еден што говори неправедно нема да се сокрие. Праведната одмазда нема да го одмине. Зашто помислите на безбожникот ќе бидат проверени и зборовите негови ќе бидат пред Господ, за да бидат изобличени неговите беззаконија. Зашто увото на љубомората слуша се, нема да се сокрие ни гласот на негодувањето. Затоа пазете се од некорисното негодување и поштедете го јазикот свој од лоши зборови, зашто ни тајниот збор нема да помине неказнет, а устата што клевети ја убива душата. Не забрзувајте ја смртта со заблудите на животот свој. Не навлекувајте си пропаст со делата на вашите раце. Бог не ја создал смртта и не ѝ се радува на пропастите на живите. Тој создал се за да живее и се што е во светот е спасоносно. Во него нема отров смртоносен, нема пекло да владее на земјата. Правдата е бесмртна, а неправдата предизвикува смрт. А пак безбожниците ја повикуваат смртта и со раце и со зборови. Ја сметаат за пријателка и за неа гинат. Со неа сојуз склучуваат, зашто се достојни да бидат нејзин дел.